Задоволство е вечерва да се отвори 43-тото издание на фестивалот на народни инструменти Гајди Пеце Атанасовски Долнени. Тоа е во соработка на Општина Прилеп, Општина Долнени и Министерството за култура. Еден традиционален фестивал кој што на вистина го збогатува долгото културно лето во Прилеп и неговата околина. Се надевам дека стотици и стотици граѓани денеска ќе уживат во прекрасните звуци на македонските народни инструменти и македонскиот фолклор. И овај фестивал е на картата, туристичката карта на фестивали на градот Прилеп, која што ја нуди во текот на годината. Со овај фестивал и сите оние фестивали кои што се случуваат во текот на годината, Прилеп представува центар на фестивалскиот туризам во овај дел на Балкан. На разните појави Па е, можам да се пофалам дека за време на мојот мандат, конечно, местото каде што се одржува веќе 42 години фестивал за народни инструменти и песни, Пеце Атанасовски, конечно, доби едни современи услови за негово одржување. Направена е современа бина и современ амфитеатр, ќе бидеме сведоци утре. Средствата се обезбедени преку Пелагонискиот Плански регион. Така да ги повикувам сите љубители на народниот фолклор во сабота, утре, од 18.30 на летната сцена кај новиот автентеатр на Рудина, во што поголем број да го бележим овај јубилеен 43. фестивал на народни инструменти и песни. Тој амфитеатр може да се користи преку целото лето, значи како културно лето, така да може да се користи за секаков вид на манифестација на отворено небо. Не мора, значи не е идејата само за фестивалот. Се добија услови за летна, таа летна сцена може да се користи за се и се што. И во недела од 10 часот исто така, значи оваа година двата надпреварувачки денови ќе бидат во Долнени, во сабота од 8:30 и недела од 10 часот. Таа е душата на еден народ. Почитувани пријатели, драги гости од село Долнени, и тоа е многу добро што балот се локалните самоуправи на Прилеп, промоција на македонскиот фолклор од Долнени, посебно ние прилепчани исто така. Од граѓаните беше поставен и спомен во чест на Пеце Атанасовски. Благодарам. Ни представува ревија на женски. Повалите, уживајте во вечерта. Почнува да ги изработуваат облековните елементи. Се појавува носењето на јелек од горните облековни елементи бела саја. Овде јунак не жене! Чорапи. Потоа... Да слуша! Црноворка и срменка, исто така носи облековни елементи, голема или везена саја, а како изгорен елемент се јавува горно. Носија за млада невеста за празнична пригода. Првите години по свадбата половината ја пашила со скутинче и завјачка со богати орнаменти. Или со постанат материјал од женските облики.